Касимовска, на сите учесници, и баш ми е мило што ве гледам во олкав број, бидејќи самосвеста веќе е подигната на едно повисоко ниво. Токму тоа е целта на вакви иницијативи, кои, се разбира, не само што се поддржани од Општина Пехчево, туку ќе бидат еден мотив плюс дополнително да можеме да се ангажираме и да иницираме и ние како Општина Пехчево вакви поголеми иницијативи, се со цел да се подобрат условите за живот на сите граѓани во Општина Пехчево. Навистина, оваа акција е за поздрав, бидејќи ако во бивша Југославија се користели, знаете, акциони групи, мислам дека оваа акција е еден вид ваква акција која ќе ги подобри условите за живот на сите граѓани на Општина Пехчево. Најмилите, најсаканите дечиња не смее да дозволиме да, се разбира, развиваат во едни лоши услови, така да оваа иницијатива значи подобрување пред се на нашите идни генерации, а тоа се нашите најмили дечињата кои, се разбира, ќе имаат подобри услови за живот во село Црник. Јас уште еднаш сакам да ви се заблагодарам од срце и ви благодарам за партиципативното учество на сите жители на село Црник, кое е во огромен број, и се надевам дека и во иднина ќе имаме уште многу вакви акции.